Еве сме во нашиот оброк на денот, нови 15 до 20 минути резервирани за вкусни и здрави оброци. Бога ми денеска ќе биде навистина интересно во кујната. Се дружиме со Валентина Пргомет или нашата Вале, која што веќе за по втор пат ја имаме во нашата кујна. Се надевам, Вале, дека ти е пријатно. Супер, немам толку трема. Така, и првиот пат не беше толку страшно. Не, супер. Што рецепт одлучи за денеска? Иако ние споделивме во генералната најава што ќе конзумираме јасни на ти колегите, меѓутоа, ајде вака официјално да ни споделиш што ќе ни подготвиш, иако дел од работите се веќе подготвени заради нели состојбата која што имаме со нашата кујна тука. Јас ови крстив палачинки полнати со компир. Доаѓаат негде од, можеби сте чуле арепас, тие се као најмногу се користат во Колумбија и во другите мексички земји. Компир варен или печен, кој како преферира, после тоа се дроби во форма на пире, па се полни со брашно и на крај се прави тесто, па се полни тоа со фил кој вие го сакате. Јас одбрав денес печурки, копар, кромиче, лукче. Другарка моја ми препорачува да го правам, пошто многу и биле вкусни. И викам ајде да го споделам, многу стар рецепт е овој мој. И така, многу брзо се подготвуваат, најмногу одзема внимание компирот додека да се свари, другото е све 2 минути работа. И тоа не е кој знае колкава работа. Зошто се одлучи конкретно за овој рецепт, Вале? Дали можеби бидејќи не толку често е застапен или во нашата пракса, во македонската кујна генерално. И ајде малку да позборувам и за компирот. Многу од луѓето некогаш се плашат од компирот. Точно, значи компирот сите го гледаат како една форма на јаглехидрат. Да, тој има најмногу јаглехидрати, ама пак не е тоа многу и доколку правилно се балансира во цел оброк, баш така. Ние денеска со грчки јогурт и со крставичка ќе го направиме тоа, ќе излезе нешто добро. Компирот има многу нутритивни вредности, значи има и магнезиум, има витамини, има минимални протеини, има влакна, но пак сакам да нагласам дека како и да го комбинирате со дали млечни производи или пак со месо, оди и компир со месо, тоа е многу битно да се знае. Позната дилема. Да, познатата дилема, оди компир со месо, може да биде супер балансиран оброк. Сега јас како плюс на компирот ставив и печурки, тие се многу полни со протеини, значи можеш да јадеш колку сакаш, исто како и тиквичките. Имаат многу вода, имаат и протеини и не можеш да се плашиш колку да изедеш. Супер се, не знам, едноставно се супер да ги вметнеш во секој дневниот живот. Јас не сакајќи ги направив да бидат постни, да бидат вегански по така да, но споменати филот може да си играме со состојките и да биде и од некои други намирници. Спомена, овој рецепт е доста стар, но колку често ти знаеш да го применуваш во твојата кујна? Па до сега имам едно 3-4 пати го имам спремено. Позитивни реакции? Сите, значи, мислам, ги јадат и дечиња. Пак е компир, сите сакаат компир, посебно тука кај нас. И се јаде. Јас не знам, некогаш знам за појадок да го земам некако главно, него пак да има салата, да има грчки јогурт, да има, не знам, урда можеби да се намачка како палачинка, да дојде супер комплетно. Ама и како некоја меза, да кажам, поразлично од секојдневното. Така е, да. Ајде да започнеме со подготовката. Она што споменавме е оние кои што те пратат по социјалните медиуми, веќе видоа дека во текот на вчерашниот ден ти веќе ги подготви овие палачинки кои што се полнети од компир, односно со компир. Тестото е впрочем или смесата нели направена од компир. Во нив имам моцарела, јас одбрав за моцарела, заради тоа што сакав да го доловам тој момент на тегнење, примамува за јадење. Чекај, грешка, вамо да ги ставим. Ајде. За да можам полесно, полесно да ја излупам и крстичката и да ја исечкам. Добра. Она што сакав да те прашам, а и што јас и ти зборувавме пред малку зад камерите, неодамна прослави, да речеме, 2 години од постоењето на твојата успешна приказна која што стартуваше во времето на пандемијата, она што го зборувавме и во претходното твое гостување. Како гледаш веќе наназад ретроспективно на овие 2 години, Вале, колкав напредок имаш од самите почетоци до сега? Имам, прво ќе почнам фала на сите што веруваат и што ги прават рецептите и што ме следат, пошто реално тоа се најбитни. Јас тоа го правам за себе,
Но се разбира и за оние кои што да. се твоја поддршка. Точно, затоа што стварно да не, мислам дека да немаше реакции на блогот. Позитивни, да. Мислам дека ќе се откажав, како и што најверојатно секој би го направил истото. Сега од почетокот во 2 години скоро 6000 следбеници имам, тоа е пак за мене, можеби за некого е малку, но за мене е многу и е супер, мислам секојдневно си пишуваме, јас пак враќам на сите што ќе ми пишат, комуницираме. Да кажам дека научив подобро да се изразувам, да знам како да ја направам, пошто на почеток почнав многу подетално, па објаснував, па некои се плаше од тоа, чека ова комплицирано текст кога ќе видат за старт. Да. Но сега, знаеш, веќе искуството си го прави своето. Јас пак не сум ниту пак некој професор кој што знае точно тоа да го смисли некако во 3 реда, но се трудам да бидам поедноставна, за да ги примамиш, пошто реално луѓето кои ќе видат нешто дека е многу на широко напишано се плашат а секој сака брзо да заврши во кујна. Така е. Тоа ми е нешто позитивно исто да кажам. Друго, неколку пати соработував со печатени медиуми и тоа ми беше супер искуство. Сега не знам, размислувам, тоа што спомнав да пробам да собирам рецепти за книга. Па ќе видиме тоа би како бил ќе оди. следен чекор, и верувам дека со оглед на тоа што има се поголем број на луѓе кои што се во оваа сфера и кои што некако се пронајдува во гастрономијата, во кујната, нели тоа е место каде што можеш постојано да истражуваш, да подготвуваш нови и разни интересни вкусни рецепти. Кога веќе ја спомена книгата која што ти е твојот следен предизвик и е навистина добра идеја да си ја нели реализираш, колку често знаеш, еве сега имавме неодамна и сајам на книга, дали можеби појде со цел да си одбереш баш ваков тип на четива, или без разлика нели на сајмот, колку често знаеш кога патуваш некаде да се вратиш со книга со рецепти, па истите тие да ги применуваш? Често да ти кажам, последно бев на сајмот за книга, но она што последно го направив, пак сајам, ја не можеш да го доловиш тој момент. Отидов во една од книжарниците во центар и си седнав и многу бев најшубава атмосфера имаше. Мино место ја си седнав, си разгледав што има, како има, пошто тоа ми беше првиот чекор да видам што има на пазарот. До некаде да добиеш идеја за твојата книга? Јас имам идеја како сакам тоа да изгледа, но сакав да видам што нуди пазарот, пошто пак јас немам искуство со маркетинг, да видам како тоа оди и сватив дека има, не знам, да кажам 5 книги, 6 книги кои се баш за гастрономија, има што се за конкретно некој ако има здравствени проблеми или пак да биде само на постна исхрана, на веганска исхрана, дали да биде глутен фри, дали да биде на некој ред исхрани. Така. И ми се покажа, само ми се потврди дека потребно нешто малце поискрено, лично и покреативно. Јас всушност и на тоа се водам, пак ќе видиме. Не е лесно, еве, например, пошто јас работам преку ден, блогот го правам кога ќе можам, правам еден рецепт за блогот, 3 за книгата и тоа ми е интересно. Значи паралелно ти веќе работиш на книгата, така? Така, да, јас ги собирам, веќе имам и во главата, ги знам. Не ми се пишувани, мислам дека ќе потрае, нема да биде тоа брзо. Пак сакам да биде нешто што ќе биде сериозно добро, да не биде да ја купи книгата некој да се разочари, ако може би тоа ќе видиме. Добро. Секакви како што имаме ние секаков тип на публика, така има и секаков тип на читатели, но верувам дека најчесто завршуваат таквиот тип на книги кај вистинската публика. Да, точно. Така што нема да има и разочарувања. Може да го погледнеме во крупен кадар овој оброк на денот, кој што денеска го имаме со Валентина Пргомет, инаку станува збор за палачинки од компир со фил од печурки и доколку режијата е подготвена, може нели да ни го испише рецептот, се со цел сите гледачи кои што нели се заинтересирани за овој тип на рецепт кој што споменавме дека е навистина многу брз, едноставен. Кажи колку време ти одзема, Вале, во текот на вчерашната ноќ? Одма беше готово, околу 15 на минути, пошто не го вклучувам варењето на компирите, тие си се правеа на страна, јас си го спремав зарзавото, да кажам. Така. И после тоа, од кога ќе ги направиме сите, ќе ги сплескаме, пошто може не ни мора да се сука тестото, пошто јас таму наведов дека тестото треба да се исука, може се скина парче од тестото, да се направи како една плескавица во рака, да се наполни, дали да се собере, дали уште едно да се стави. Имагинацијата е ваша, како вас ќе ви биде поедноставно. Секоја после тоа оди по 2 минути од страна, да се пропржи малку брашното, сепак живо брашно не е убаво да се јаде.
И тоа е тоа. Многу се брзи, многу се едноставни, а се навистина супер и многу се вкусни. И оставаат простор да наполните со што сакате. Така, тука повторно, како што спомена ти, и имагинацијата, но и Да. креативноста на оние кои што ќе го подготвуваат, секако дека е во игра. Дали конкретно овој рецепт, верувам го имаш споделено на твојот блог, дали луѓето го подготвуваат? Имаше на пошто навистина ствари, мислам дека и него добро ќе му дојде. 4 личности го имаат ова споделено и баш беше на почетокот кај што имав. Сега зборуваш на почетоците од твојот блог, Да, тогаш пошто го имаше многу понудено? одамна направен овој рецепт и баш кога дискутиравме, викам, леле, од кога и јас не сум го направила. И тогаш имаше многу позитивни реакции, што за некој, да кажам, профил од 1000 следбеници, тоа беше као се самиот старт. Да, од самиот старт. Многу ми се допадна, сигурно е тоа што имаше компир, пошто сите го имаме дома. И баш беше позитивно прифатен кај сите. Одлично. Еве интересен начин и модификација за тоа како можете компирот да го конзумирате во некоја друга варијанта. Вале, пред да се одјавиме, ги споменавме книгите. Книгата со рецепти е твојот следен проект на кој што работиш и јас посакувам оваа 2022 година некако да си ја крунисаш со остварување на тој проект. Кои книги вака од странски автори би можела да ни ги препорачаш, затоа што верувам дека во твојата домашна библиотека имаш и такви изданија. Премногу имам. И подароци имам премногу добиено. Она што конкретно сега сакам да почнам да го читам е книга од Ентони Бордейн. Таму се навлегува малку по, например, да го земеме лукот, како тој се подготвува, на кој начин, не е само запршка или пржи го или само додај око зачен, баш подетално за сите производи. Омилена ми е од Џејми Оливер, Патувањето во Италија, мисля че така се викаше, кај што не е само конкретно готвењето, туку целата таа атмосфера што се случува таму, приказната е фантастична. Мислам, стварно, книгата е нешто што вреди да се прочита. Тие две ми се на плафонот книга, да кажам. Супер. Јас ти посакувам уште многу такви изданија, да имаш, да купуваш, да ти подаруваат, да ги читаш и да се едуцираш, но се разбира и твојата книга ние би ја очекувале со нетрпение. Знаеш дека начинот простор и емисијата Утринска на Тилма е секогаш отворена и за добри рецепти, но се разбира и за добри книги кои што заслужуваат внимание. А сега е време да дегустираме, така? Ако е ова подготвено, може... Сакаш во тањирче, сакаш вака, ајде ќе го... Ајде вака ќе ставиме во едно тањирче, да се види ефектот со моцарелата, тоа би требало да го... Тешко ова. Тешко, да, заради тоа што вчера беше направено, веројатно кога ќе биде потопло за нашите гледачи да знаат. Се тегна, буквално цело се тегна, мислам, и тоа зависи колку вие ќе ставите моцарела. Јас ставив повеќе кај сите, пошто овој пат ги правев со пченкарно брашно, да напоменам, може со какво сакате да ги правите. Се врзува на секој начин, дали со обично, дали со пченкарно, дали со безглутенско. Сега тука јас чекај уште една ќе пресечам. Уште една ќе пресечи и може да ставиме малку од грчкиот јогурт. Само да споменеме, додаде сол, и колку што тука видов. мешан шарен пипер во зрно. Тоа додадов. Сакав да додадам уште твој вкус беше декорацијава, ама и може вака. Јас веќе ставив во натре копар, така да затоа не донесов да ставам да не биде премногу. Па да, тој има и доминантен вкус, така што не треба ни да се претерува. Вале, тука ќе ти заблагодарам за убавиот разговор, за супер брзиот и здрав рецепт кој што ни го сподели. Го гледате во моментов во кадар, а јас ќе ви кажам за сите вие кои што нели го пропуштивте овој разговор, а сте заинтересирани за рецептот, се разбира, тука е нашиот YouTube канал каде што постојано секојдневно се објавуваат сите разговори од сите гости, а се разбира некако најмногу интерес има за овој оброк на денот. Фала ти многу, Вале, фала ви и вам за вниманието. Се разбира, подготвите си го некој од наредниве денови.